Ја повикувам госпоѓа Марина Малиш Саздовска, универзитетски професор, доктор по социологија, подпредседател на Интегра Македонска конзервативна партија, да им се обрати на присутните. Почитувани присутни, дами и господа, браќа и сестри, основачи на Интегра. Ми представува особена чест и задоволство да се обратам на оваа свечена промонтивна конвенција. Зошто Интегра? Бидејќи во овој актуелен политички моментум во нашата земја делуваат две големи политички партии кои не представуваат вистински избор за македонскиот народ. Тоа се должи на фактот дека Македонија е се уште земја со голема стапка на сиромаштија, интензивно иселување на граѓани од сите генерации, особено на младите, земја во која не постои правна држава, туку напротив, правниот систем е целосно нарушен, секојдневно протестираат незадоволни граѓани на улиците кои се борат за свои основни екзистенцијални права. Системот на владеење се базира на изборни манипулации, изборни ветувања кои не се реализираат, присуство на корупција во голем обем во сите сфери на живење, а за постоење на системот на морални вредности и не станува збор воопшто. Во такви услови, неминовно и логично се наметна потребата за основање на политичка партија во земјата која ќе делува врз принципите на вистинска и полна демократија, која се залага за значењето и вредноста на индивидуата во сите сегменти на обштественото и политичкото живење и творење, чии основни постулати се почитување на традиционалните семејни вредности и која најважно од се се изнедрува од самиот македонски народ, од неговото битие и суштина. Интегра произлегува од битот на македонскиот народ и ја представува суштината на самобитноста и интегритетот на македонската нација. Големиот ум на Македонија, академик професор Блаже Конески, како пророк изјави во 1989 година: «Многу славно име носиме, ке се обида да ни го земат», затворен цитат. Денес, со остварување на ова и други цели, со кои се загрозува самобитноста на македонскиот народ, Интегра формира своја собствена, оригинална платформа, преку која ќе се залага за целосно почитување на државноста на македонската нација. Во таа насока, со љубов кон својот народ, а со меѓусебна почит и разбирање со другите етнички заедници, Интегра ќе соработува со сите обштествени и политички чинители, со кои има иста и заедничка цел, а тоа е создавање на општество на среќни граѓани. Затоа ги повикуваме сите граѓани на Македонија, на кои им се блиски овие програмски определби на Интегра, да ни се придружат со цел имплементација на новиот концепт на водење на државата со максимално почитување на правата на граѓаните. Чинам дека сите ќе се согласиме дека примарниот интерес и желба за позитивни промени во општеството со целосно и потполно почитување на желбите и стремежите за подобро утре на македонскиот народ, овде, во нашата татковина, а не надвор во тугина, ги потикна и ги промовираше лидерот на партијата, доктор Љупчо Ристовски, со својот углед, интегритет и авторитет, кон кого како вистински морален столб и зрел обштествен и политички лидер се приклучија бројни истомисленици и следбеници. Како што промовира и самиот назив на партијата Интегра, целите на партијата ќе се реализираат само преку почитување на интегритетот на секој граѓанин поотделно, но и со почит кон вербата и стремежот на членовите и симпатизерите да се создаде општество на граѓани чија волја ќе се почитува и чиј позитивен статус во општеството ќе биде основна и примарна цел за периодот кој следи. Целта на Интегра е подобрување на животниот стандард на граѓаните, развој на економијата, реформи во образованието и здравството, правниот систем и подобрување во сите останати сегменти на општеството. Вработување според компетенции, знаење и вештини, наместо со партиска книжка. Владењето на правото нема да биде само празна политичка заложба, туку императив за функционирање на правната држава, преку враќање на силна доверба на граѓаните во институциите на системот.
ќе се обидеме да ги задржиме младите и другите во земјата, да се запре белата чума во Македонија и селувањето. Интегра го избра својот пат. Промена на обштеството на подобро, преку бескомпромисна борба за правото на секој човек за достоинствен живот. Ние ќе бидеме гласот на народот, на обичниот граѓанин, на оној граѓанин кој денес е потиснат и заробен во собствената држава, на оној граѓанин на кого му е доста од однесувањето на политичарите кои се однесуваат како да не се произлезени од овој народ. Овие цели представуваат сериозен предизвик за нас, но ние ќе бидеме храбри, ќе бидеме силни, ќе бидеме добри кон себе, но и кон другиот, во добри и кон својата татковина. Искрено верувам дека заложбите на Интегра ќе бидат препознаени и ќе станат составен дел од делувањето на бројни индивидуи со цел создавање просперитетна македонска нација со срекни и задоволни граѓани. И на крај, убедена сум дека Интегра е решението за успешна реализација на желбата и стремежот на македонскиот народ за воспоставување на држава во која повторно ќе се врати достоинството на македонскиот народ. Благодарам.